почитувани гледачи, ве поздравувам од комплексот Етно село Тимчевски, ви посакувам убав, среќен и безгрижен ден. Верувајте дека колку и да сме успешни во животот, во работата, со семејството, ако сепак во нашата душа не чувствуваме безгрижност и еден спокој, џабе ни е се. Џабе ни се и пари, и куки, и коли, се ни е џабе. Затоа во емисијата «Вкусот на традицијата» денеска ќе си направиме една убава манџичка, која што е многу, многу стара, од многу одамнина, баш кога така се живеело сите заедно на куп. Баба, дедо, мајка, татко, деца, чичко, стрина, сите во една куќа. И кога било многу детно семејството, сите многу сакале да јадат. Но како можела домакинката да ги знаеде толку луѓе, еден вид на овие манџи правела, едноставно токму во таквите семејства имало најголем спокој. Кај што била и сиромаштијата, бил и спокојот. А ова една манџа, селска манџа со колбаси. Си правеле тие во текот на зимата, нели ке заколат прасенце, ке ги направат колбасите, ке ги стават во домашната димница. Ке си се издимат убаво, и сланинка, и колбаси, и се ке си направат. И сега, кога доаѓало почетокот на летото, да ги доискористат сите тие колбаси што биле останати од зимата, значи, ке ни треба за една манџичка, за четири луѓе, да кажем. Три големи патлиджани, убави, меки, сочни. Ке ни треба 200 грама колбаси. Значи, за ова манџа за четворица да јадат со 200 грама колбаси ќе најадете цело семејство. Три пиперки, лути или благи, по ваш избор нека бидат. Една чаша минерална вода ќе ни треба, масло по потреба, еден кромит, магданос една рака, ќе ни треба мешан сув зеленчук, неколку чешниња лук, триена сол и сол. Ајде да ја направиме сега. За почеток ќе ставам масло во тенџерчето во кое што ќе ја правам манџата. Значи, што е важно? Важно е да на почетокот ја запржиме колбасицата во тоа масло. Потоа ќе извадиме и тука ќе почнеме да ги редиме сите останати потребни состојки за ова селска манџа со колбаси. Колку биле, значи, способни нашите домакинки. Колку многу знаеле како треба и што треба. Што се вели по-народски, да ги извадат од кал, да го извади семејството. И кога имало, и кога немало. Ете така. И ги подзапржа малку. Ете така. И сега ќе промешам. И токму во тој зејтин, во тоа масло кај што се пржат колбасите, тука се пржат по сите останати работи. Ета, нека си се пржи сега она и ке си пушти от тоа дименото, от тоа убавото мирис која ке пушти на маслото и која ке се направи таа манџа со тој мирис, прсти да излижете. Значи, верувајте дека нема повеќе да ве кошта од 150 денари да направите еден ваков ручек. Ја викам ручек со есап. Затоа, често пати младите велат дека не им стигнува платата, дека навистина се е скапо, да, нормално дека е тоа така. Меѓутоа, ако си готвите дома, ќе ви стигне за се. Затоа, еве еден предлог за младите домакинки да научат една ваква манџичка да прават, дека многу ќе спасат од нивниот буџет и полесно ќе си го поминуваат и времето, а вкусно ќе јадат убава вкусна храна. Кромидот, потоа ќе ги, јас одбрав за ова манџа да ја направам со лути пиперки. Со лути пиперки, еве. Гледајте како веќе маслото се направи црвено токму од пиперките, од пиперот, црвениот пипер во колбасите.
Е, сега, доволно им. Само тоа ни требаше. Значи, ни требаше да они испуштат од својот сок. И ги префрлам во друго тавче. Ете така, еве го маслото црвено, значи. Сега ќе го ставам кромидо да се пржи тука. Една од моите помилени манџи, памета мојата мајка ја правеше. Летно време, посебно летно време. Сега ќе го ставиме кромидот убаво да се испржи. Во меѓувреме јас ќе ги насечкам пиперките. Значи, не еден патлиџан оди една пиперка. Ако ставите 4 патлиџани, ставете 4 пиперки. Ох, што убаво почнува да мириса. Сега ќе му ставам малку сол. Ајде така. И малку триена. Малку мешан сув зеленчук. И малку триена сол. Па после повторно ќе додадам уште. Така кром... Ох, што баба миризба се шири. Така. Со оваа манџа одлично одговара жетварска салата. Краставица, оцет, лупче, водичка. Туку е лута пиперката, што осеќам на рацете, колку лути, колку ми се вжештуваат рацете. Ете така. Гледайте што убаво си се пржи по маслото кај што пуштија колбасите. Еве уште малку. Фали уште малку да се издинста. За тоа време ќе го насечкам лупчето. Ете, така и тоа е готово. Да го проверам сега. А, доволно е. Сега пиперката. Пиперката ќе му ја додадам. Така. А во меѓувреме ќе го изрендам. Сега нека си се пржи. Ќе го изрендам. Еден ќе изрендам, а два ќе насечкам. Нека биде и лушпата. Ево, ово е само да видам кој е најмек. Ова е најмек, ќе го сечкам. Ова ќе го изрендам. Промешам. Има да биде ова манџичка за мерак. Ставам лукчето. Штом го почувствам мирисот на лукот, веднаш патлиџанот стапува на ред. Супер. Ајде сега и патлиџанот.
и која ќе биде до половина, да кажем, за едно десетина минути, ама убаво да се крчка, потоа ќе ги вратам колбасите внатре, ќе го додадам Макдоналдсот и ќе додадам киселата вода и ќе оставам да се докрчка. Во меѓувреме правам жетварска салата и седнуваме на трпезата. Сега ги враќам колбасите внатре. Мераци. Сега ќе ставам кисела водичка, Макдоналдс и манџата ќе биде готова. Ќе сакате утре повторно ваква манџа. И Макдоналдс ќе промешам, ќе оставам да проврие уште десетина минути и ќе биде готова. Само морам да пробам да видам за сол дали е доволно. А морам уште малку сол да додадам. Ете така. И уште малку триена сол и готово. Да промешам убаво. Нека си се искрчка. Ова селска манџа, да ви кажам, едва и дочекав да седнам на трпезата и да ја пробам. Значи, Господ си рекол манџичка да се направи, да се собере семејството. Сите да јадат како било порано, сите јаделе од една чинија макали со секој со својата лажица, така било порано. Леле, каква манџичка е ова. Леле, убавина. Значи нешто што највеќе во моментот ми прие токму ова. Макдоналдсче, пиперче, патлиџанче, кромиче. А вкусот што го дава кобасичката. Знаете како викаат кумановци? Еден пуда. Драги мои, направете ова селска манџичка со колбаси и уживајте во неа исто како и јас што уживам. Знаете ли, колку е важно да внимавате? Со кого другарувате? Кој ви се јавува на телефон? Кој ќе ви изнаполни со негативна енергија, со лоши мисли, со лоши разговори? Мене тоа кога ми се случува, ми треба неколку дена да се опоравам и да дојдам на себе. Затоа сега многу внимавам со кого другарувам и со кого што зборувам. Внимавајте и вие. Обрнете внимание на среќните моменти. Затоа што колку имаме такви, имаме и среќни и несреќни моменти од нашите животи. Затоа уживајте и посветете внимание повеќе на среќните мигови. Довидување до следната емисија «Вкусот на традицијата».